Новата влада ќе предложи законски решенија за употреба на јазиците, со кои што ќе се прошири употребата на службениот јазик, што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, тоест албанскиот јазик, во рамките утврдени со амандманот 5 на Уставот на Република Македонија. Законот ќе ја прошири употребата на јазикот во институциите и ќе овозможи на граѓаните албанци да комуницираат со државните институции на својот мајчин јазик. Ако некој граѓанин има право да зборува на својот мајчин јазик, со тоа не губат другите граѓани, но добива Република Македонија како граѓанска и демократска држава. Лага е дека сите граѓани, ученици, вработени ќе мора да учат некој јазик, албански, турски или кој било друг, а оние кои нема да го знаат ќе плаќаат казни. Лага е. Казнените одредби во Законот за употреба на јазиците постојат и сега, како што постојат во сите други закони. Тие се однесуваат на институциите, кои што не го почитуваат и спроведуваат законот и кои што нема да обезбедат примена на Уставот и законот. Уставните експерти што ги консултираме се на ставот дека денарите, банкнотите се користат на целата територија на Република Македонија и евентуалната употреба на друг јазик при нивната изработка е спротивна на уставните одредби за употреба на македонскиот јазик и јазикот што го зборуваат повеќе од 20% од населението во Република Македонија. Уставните експерти, кои што исто така ги консултиравме, се на ставот дека и прашањето на униформите го третира Уставот. Основен принцип во полицијата и армијата е единственост на униформата, која што значи стандардизирана облека. Оттамо со оглед на тоа што постои единствен состав на полицијата и на армијата на Република Македонија, на територијата на Република Македонија, правењето разлики на униформата не е во согласност со уставните определби. Но ние остануваме отворени за дебата, за сите прашања кои што се важни и се потреба на граѓаните на Република Македонија.